Македонија, но и сите земји во регионот немаат механизам со кој што ќе можат да ги оценуваат квалитетот и самиот интегритет на инвестициите кои што влегуваат во земјата. И државата треба што поскоро да примени механизам со кој ќе спречи инвестиции кои се подпираат на така наречен корозивен капитал. Првата тема која што ја обработуваме се однесува на скрининг механизмот за директни странски инвестиции што доаѓаат во земјата. За сега Северна Македонија, но и сите земји од регионот немаат механизам во кој што може да ги оценуваат квалитетот и самиот интегритет на инвестициите кои што влегуваат во земјата. Преку една од публикациите ние промовираме механизам кој што веќе постои во самата Европска Унија, како тако постои регулатива и Македонија, поради почеток на преговорите, ќе мора таа да имплементира секако, но ние отидовме чекор понатаму и утврдивме начин која е потребата од ваков механизам да се воведе што е можно побрзо, особено сега во светло на целата на војната агресија на Русија врз Украина. Џон Кеј, програмски офицер за Европа и Евроазија во Центарот за меѓународно приватно предпријатие, рече дека се тука како поддршка на промоцијата на трите публикации за привлекување на она што го нарекуваат конструктивен капитал и да се спречи влегувањето на она што се нарекува корозивен капитал. In other words, investments. Со други зборови, инвестиции кои се транспарентни и кои имаат позитивно влијание врз локалниот бизнис и врз растот на економијата. Конференцијата ја организираат Институтот за демократија Societas Civilis од Скопје во соработка со Центарот за меѓународно приватно предпријатие и таа представува завршен настан на проектот адресирање на корозивниот капитал во Северна Македонија, поддржан од Центарот за меѓународно приватно предпријатие, имплементиран од Институтот за демократија.